Кинеската нова година е 15-дневен настан што започнува на првиот ден од младата месечина, оваа година на 31 јануари. Годината на коњот ќе биде турбулентна година, полна со конфликти поради неможноста луѓето да дојдат до компромис. Луѓето ќе се држат до своите принципи и ставови. Дрвната индустрија ќе има подем, но годината на коњот е лоша за водената и металната индустрија. Астролозите предвидуваат дека ќе има вулкански ерупции на јужната хемисфера. They have 12 different animal. It's going by the circle. So it's every year going down, like the clock. Okay. So this year falling the, you know, the horse. 恭喜發財。 Or we doing the all together, the family, eating good food. Then we have celebrate the lucky money for the kid, you know, then see the dragon dance, we happy, you know. Традиционално кинеската нова година се обележува со парада во кинескиот кварт во Вашингтон. Парадата ја предводи танцот на змејот, следен од танцот на лавот и чудовиштето Нан. Спектакуларни се демонстрациите на учениците на локалните кунг-фу клубови. Улиците во кинескиот кварт одекнуваат од кинеска музика и петарди. Уличните продавачи продаваат реквизити на туристите и посетителите на парадата. Oh, I'm wearing a Chinese outfit. It's just a regular jacket, but because this is Chinese New Year today, so I'm wearing it. На кинеската нова година традиција е боење на лицата, читање поезија и танци. Забрането е чистење на домовите, за да не се избрка добрата среќа. Традиционално на кинеската нова година Кинезите носат црвена облека, за да ги избркаат лошите духови. За Македонската телевизија од Вашингтон, Ирина Гилевска.